Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Забавата на мадам Газела. Време е Пепа да си оди дома. Деца, идната недела нема да има градинка. Зошто, мадам Газел? Јас заминувам. Збогум, дечиња. Збогум, мадам Газела. Пепа и Џорџ се вратија од игротеката. Мамо, повеќе нема да има игротека. Нема повеќе игротека? Мадам Газела си заминува. Па претпоставувам дека таа е наставничка веќе подолго време. Мадам Газела им била наставничка на сите мајки и татковци кога биле деца. Мадам Газела ме научи сѐ што знам. Кој може да изброи до три? Еден, два, три. Размислувајќи за тоа, мислам дека мадам Газела е сигурно многу стара. Веројатно тоа е причината што решила да си замине. Знам, би требало да организираме забава за мадам Газела. Тоа звучи забавно. Денеска се прави забава за заминувањето на мадам Газела. Сите дојдоа да помогнат. Педро, ти остани надвор и кажи ни кога ќе пристигне мадам Газела. Зошто? Не сакаме мадам Газела да не фати дека ѝ подготвуваме забава. Инаку нема да биде изненадување. Во ред. А старите пријатели на мадам Газела? Се надевам дека ги поканивме сите. Зарем таа порано не беше во една поп група? Точно е, таа свиреше гитара во групата Рок Газели. Здрава, Рок Газели. Здраво, мадам Газела ја напушта градинката. Џиџи си заминува, о, колку тажно. Ние приредуваме забава. Забава? Одлично, ќе бидеме таму. Добро е, сега сите ќе дојдат. Сега да ја зготвиме храната за забавата. Ова е кујната во градинката. Сите помагаат во подготвувањето на храната. Слончето Емили и волчето Венди ги украсуваат колачињата. Јас ќе се погрижам за филот. А јас ќе ги испрскам одозгора. Ха-ха-ха-ха. Пепа и Џорџ го подготвуваат желето. Желе, кој се тресе? Се тресе, се тресе, се тресе. Педро е надвор и чува стража. Сега доаѓа мадам Газела. Мадам Газела доаѓа! Не сме спремни! Запри ја, Педро! Во ред. Здраво, Педро. Си дошол многу рано во градинка. Да, немој да влегуваш. А зошто не? Зарем денот надвор не е прекрасен? О, да, Педро. Може ли сега да влезам внатре? Не, тоа е против законот. Ама што зборуваш, Педро? Ние сме подготвени. Сега можеш да влезеш. Изненадување! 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 Ова е подарок за тебе, стар часовник. Тоа е направен од цврста пластика. Благодарам, но зошто има забава за мене? Сите сакаат да ти се заблагодарат, бидејќи ти си најдобрата наставничка на целиот свет. И затоа ние ти приредивме забава за збогум. Бидејќи си заминуваш за секогаш. Јас не заминувам за секогаш. Но ти кажа дека повеќе нема да има градинка. О, Пепа, јас реков дека нема да има градинка следната недела. Одам на одмор. О. Јас ќе бидам наставничка уште многу години. Кој друг може да биде наставничка? Никој! Никој! Многу сум среќна, затоа што мадам Газела нема да си замине. Да. И не можев да смислам подобра причина за забава. И секоја забава има потреба од музика. Охо, Рок Газелите. Здраво, Џиџи! Ајде да засвириме! Секако! Ајде да засвириме! Ја, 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 ја. Ја, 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 ја.